Е, кој пушти ова да видиме? Кој? А, браво, браво! Ова се пуштуе, браво! Браво! Е, слушаш, не му се смејте на човекот, е! Жеде, не! А? Не! Слушаш, верувам у него, не може да се откаже, сигурно на тим. Не може да се откаже. Чека да го видам? Не, бе, нема шанси да се. А? Цигара? Може, може и цигара, пушти му цигара. Ту паљац, запалена. Е, вака? Идеме сега да му дадеме цигарата на Боби Гага. Ајде, Боби Гага. Идеме. Ајде се, земи. Па се земи, ајде се. Та мал се нервозен, сега го разбирам, тоа е. О, ај така напиша, напиша. Ке ти се стопли, ке ти се стопли Боби, е. Пи поврзо. Поврзо. Е, фала. Кај дечко до таму. Е, де така. Е, фој. Браво! Леле, Ютуб златен, не? Пиштал ли куршум? Пиштал ли куршум да дадам? Не, ваше не знаме. Ха-ха-ха!